300 дечиња од основните училишта во општина Бутел денеска им се израдуваа на новите зимски јакни, кои им ги подели градоначалникот на општината Велимир Смилевски. Јакните се наменети за деца од социјален ризик, а нив ги обезбеди компанијата Здравје Радово. Градоначалникот Смилевски, задоволен од соработката со општествено одговорните компании, нагласи дека ваквите донации се особено значајни кога доаѓаат во пресрет на новогодишните и божикните празници. Ќе поделиме, значи, 300 зимски јакни за дечињата кои што се на нашата територија. Сум благодарен на ваквите донации, се надевам во наредната година ќе имаме повеќе можности да усреќиме повеќе фамилии. Општина Бутел доби уште една донација од невладината организација Македонски центар за граѓанско образование. Донацијата се состои од 100 јакни за возрасни, 100 дождовни мантили и 50 носачи за бебиња кенгури. Ќе поделиме 100 јакни за возрасни, 100 за дечиња, 50 кенгури за бебиња, и со тоа ќе усреќиме уште поголем број на наши граѓани во општината Бутел. Распределбата на донацијата ќе биде направена по новогодишните празници.